Можеби ќе бидам долг во оваа најава, во оваа епизода, но тоа ќе го направам со потполен кредибилитет и со свое лично искуство. Затоа што човек кога има мака, буквално верува во се. Но најбитно е да веруваме во Господ, во тој кој што не создал и тој кој што ни помага, тој кој што ни исцелува од лоши работи, кој што ни помага да здравиме и така натака. Јас како многу млад имав проблеми со моите црева, тоа сум го кажувал, имав нервозни црева и мојата мака, која што докторите не успеа да ми најдат конкретен лек или конкретна дијагноза со моите нервозни црева, ја побарав таа моја мака да биде излечена кај човекот кој што го зборува цела Македонија, цел Балкан, цела Европа, можеби и цел свет. Тоа е човек кој што ми бил навистина идол, затоа што е гластоговорник, затоа што е првенствено предобар човек и голем хуманитарец. Човек кој што има огромна верба во Господ. Човек кој што кога го барав неколку пати за да гостува во Icon Show, цело време ми велеше по телефон: добри сме, фала му на Господ, добри сме, фала му на Господ. А во ова денешно време најбитно е да веруваме во Господ и да се исцелиме од злото. Затоа навистина ми е чест, дури сежам кога ќе го најавам овој човек, Иван Исцелител во Icon Show. Добре дојдов, Иван. Добро вечер, добро ве најдов и ми е големо задоволство и чест. Иако јас не сакам да се фалам, сум гостувал во сите меѓународни телевизии и се, но вие сте еден представник на новото време. Ова емисија е од светски ранг, стилизирана. Вие како водител се рангирате еден од најдобрите сте во Македонија и јас мислам дека најуспешна емисија водите. Фала ви многу, ова ми значи, вие сте првиот што тоа ми го кажува, фала ви, навистина тоа ми значи. Иван, дали сте добар, како сте? Фала му на Бог, живи сме. Јас секогаш реалноста ја зборувам, Затоа кажав гластоговорник. Да, во 10 Божи заповеди вели не сведочи лажно. Јас вистина ја кажав за твојата емисија, за твојот стил, за начинот на водењето, гостите што ги имаш. Јас мислам дека сите примери ќе го земат од тебе и модерна емисија ќе прават како вас. На сите им посакувам среќа, на сите им посакуваме добра, така ли е? Така и барем. Па да, јас се молам секој ден на Бог сите луѓе да немаат маки и проблеми во животот. Но еве како што знаеме уште на почеток да кажеме дека нашите предци, прапредци Адам и Ева, кои Бог ги создал и тие се огрешиле, сатаната, ѓаволот ги излажал и од тогаш нели Бог им дал грев, смртен грев и болен грев и ние сме го наследиле до денеска. И затоа луѓето се болни, имаат маки. Јас секој ден се молам да луѓето немаат маки и да немаат проблеми. Иван, постои ли карма? Карма е индиски збор, во превод значи судбина на човек. Сега се верува нели меѓу народот, вака ако направи некој лошо во животот, дека ќе му се врати со лошо. Во 10 Божи заповеди вака вели: сакај го ближниот свој, ние луѓето сите сме браќи и сестри од Адам и Ева, целиот свет, и треба се сакаме и да се помага, да не правиме лошо. Оти секој човек има чувство и со собствена мака е. Нели, како би ни било на нас некој да не повреди, и ние треба да појдеме од таа гледна точка, да не правиме на другите луѓе лошо. Апсолутно. А Ивана, што да правиме кога сме сведоци секојдневно да читаме и да гледаме како луѓето нанесуваат на некого зло? Па вака, ѓаволот, сатаната бил кај Бога и направиле една опклада и ѓаволот рекол дека ќе направи на земјата ни еден човек да не верува во Бога, и тоа вистина. Оти човечката и ѓаволската филозофија иста, а Божјата е на страна. И луѓето, гледаме и ден денеска, се водат војни, дури има убиства за материјалното. Ѓаволот вели, ако сакаш во овој ѓаволски свет да обстанеш, треба да бидеш себичен. Затоа брат со брат, например, или татко или мајка завршат со животот, починат и они се караат, се судат, нели, да ја земат куќата, за имотот и така, тоа што не е, нели, не е во ред. Тоа е тоа материјалното, ѓаволското што луѓето го поседуваат во целиот свет. Еве сведоци сме дека заради, нели, корис имот на луѓето прават и војни, трговски војни се водат, светски војни и така. Биле сведоци дека и собствени деца ги убиваат родителите за имот, за материјална добра. Така е, да, сме сведоци за тоа. Но кога ќе сватиме, луѓето не се поучени од Бога, кога ќе сватиме што е смислата на живот, а смислата на животот, вели Бог, ништо не е твое,
не е наше ништо и ништо не е вредно. Од еве на пример јас кога би умрел, нели, куќата кај ќе оди, тука ќе само мене ќе ме него. Јас сум гост, нели, на оваа земја. И сите ние сме гости. Но луѓето тоа не го разбрале. И затоа треба да ги исцелиме. Ајде хронолошки тогаш да почнеме, можеби ова ќе биде на вас по различна емисија, по различен водител. Не сакам да почнам како сите мои колеги да ве испрашувам за нешто што веќе 20-30 години го кажувате по емисии. Како започнавте, сите знаеме кои сте вие. Прва работа која што мене ме прати млада публика, статистично гледано од 18 до 45 години. Так. Тоа се релативно млади луѓе. Еве за младите, за најмладите, Така. да ги прашаме, да им кажеме. Што е исцелување има? Вака исцелување, зборот во превод значи оздравување. Сега сте слушале нели многу на многу реклами, чај исцелува на пример, нели и лекар може да каже дека исцелува, оздравува. Првиот и вистински исцелител е Исус Христос. Апсолутно. Значи што постоел на планетава Земја и од тогаш навака, значи сите го злоупотребуваат тој збор, и бајачи, и гатачи. Тие мислејќи дека јас нели сум во светот исцелител, Божи човек, и тие мислејќи дека има кај мене нели огромни гужви од целиот свет, има резултати, и тие го злоупотребуваат, го зимаат тоа име, мислејќи да привлечат повеќе народ кај нив и така. Значи тие повторно одат кон таа теза опклада на ѓаволот заради тоа материјално добро. Така е, за материјалното. А инако јас, како сите што знаат, само им помагам на луѓето, немам никаков материјално доброто. 2021 година, математика сум многу слаб, значи јас сум имал Иван неполни 19 години, неполни 19, значи само што знам дека завршив средно школа, лето беше, ова време од прилика, имав тежок, можеби најтешкиот период во мојот живот. Знаете како, значи ме фаќа дете младо нервози црева, тука се вуваат сите што имаат нервози црева, ми пишуваат многу луѓе, еве да им помогнам на сите, сакам кои што имаат тој е психолошка болест, психосоматска. Нервози црева, на кркорење, кој што ти доаѓа срам, нели, кога седиш во школските клупи, од стрес го добив тоа, од тежок и напорен живот, и дојдов, барав лек, нели, во сите бев болници, државни и приватни, никој не ми даде лек. Значи сите можни медицински начини за пронаоѓање на таа дијагноза ми ја направија, не ми најдоа лек. Ми рекоа дека си потполно здрав. Никој не ми каже дека јас имам проблем со психа, дека во мене можеби навлезен ѓаволот, тогаш почнав да се експонирам медиумски. И една жена ми каже: "Оди Иван Ицелител, затоа што те гледав тогаш, телевизиите беа гледани. Те гледав на телевизија, многу те викаат, извинете ме израз, ве молам, едер. Многу те викаат едер, младци те мразат, живееме во време. Оди Иван Ицелител, во тебе можем влезен ѓаволот." Јас бев кај вас, Иван. Значи јас повеќе толкова гужва, толкова толпа од луѓе немам видено. Татко ми ме чекаше во кола, 5 сати чекав кај вас, ама дочекав, ме примивте. Имаше една жена со вас, не ми тектува сега само. Имаше една жена, ме примивте, ми го кажав проблемот, нели? И ми беше навистина подобро. Драстично ми се намалија проблемите. Драстично ми се намалија. Видите, Мојот живот се смени после вашето исцелување. Видите вака, сите млади луѓе, оти живееме во ера на информации, на интернет, многу млади луѓе имаат лажна слика или перцепција за животот, како што сме сведоци, нели, гледаме серии по телевизии, таму животот е, нели, знајмат куќа кај што се снимат тие серии, знајмат, нели, убави скапи автомобили, скапа гардероба изнајмат, и луѓето мислат дека животот е така. А во реалност животот е, нели, друг Сосема спротивно. Многу млади луѓе имаат амбиција, нели, у животот ќе сакат да станат пејачи, глумци, или факултет да завршат, или музичари да бидат, така натака, но кога ќе пробаат во реалност, тоа не изгледа така како они што замислуваат луѓе. Многу луѓе се, млади луѓе се под стрес. Ради тие амбиции што ги имаат во животот, и доаѓа тој стрес да влие на човечкиот организам. Да дојде, например, нервозни црева, многу млади луѓе имаат тахикардија, прелупување на срцето, и ако се севарат, кога ќе се испитаат медицински, имаат потење на раце, на нозе, главоболки имаат и така. Тие замислуваат и сакаат да се остварат во тоа,
но А реалноста ги разочарава. реалноста ги разочара. И тие се разочарани во животот. Например, многу млади луѓе сакаат нешто да успеат некаде, но знаеме како општество не дозволува некој да успеете. Оти овдека ние како општество, ако сте вие успешни, што повеќе сте успешни, тоа повеќе гледат сите да ве Сотрат. Така е. Иван, зошто е тоа така? Мислам, зошто? Не може да даде конкретен одговор, затоа што можеби човекот е продал душата на ѓаволот. Како вие тоа би го исцелиле, така да кажам? Односно, сакам, многу ме допревте со оваа тема што ја кажавте сега, ова ваша теза за младите, дека се сочуват со суровата реалност и со неправдите на општеството и глобално, нели, гледано. Така. За мене прашувам, генерално, дали вие сте видовит човек? Не, ја не сум видовит, тоа е забрането со Божи закон. Јас сум човек, како и сите вие, луѓе нормален, а поседувам Божија моќ, тоа е Свети Дух. И видовитоста во Библија, секој што прочита, пише таму строго забрането за човек да оди кај медиум, да му предвидува иднина или минато. Јас сам неколку работи во животот, јавно сум ги објавил, сум ги кажал, тоа е пророчанство, како, пример, имало пророци, секој што прочита Библија знае Мојсија и така натака. Јас за многу настани дадов пророчанство и тоа го напишав јавно на Facebook, на мојот профил, и тука многу полемика се води, например, во нашата држава, па дали е тоа вистина, па дали е тоа вака или онака. Сите тие пророчанства стојат јавно и сите може да ги видат, да ги проверат. Иван, се извинувам, вие сте, можам да кажам, благословен од Господ. Така. Иван, дали до сега имате предвидено некои големи случувања? Па јас што имам прорекнато, се извинувам. видовитоста е За моја грешка, се извинувам, лапсус. овие што гатат, што враќат, тие се со ѓаволот и И стварно, да, тие не смее така. сум дуке бајачка. Затоа. Па треба да се молите на Бог да ви ги опрости гревовите. Сум направил грев тогаш, Да, Не знаев. Не треба, под незнаење ќе се моли човек на Бога и Бог ќе Со му ги- парички ми гледаш, па после ми вика стави од 5 денари тука, 5 денари тука, 2 денари, овој ти е непријател, оној ти е непријател. Не, тие ги лажат луѓето, тие да знаат вистина да гледат, ќе погодат лото во светската Браво. историја. До сега ниеден не погодил во Америка е $1.000.000 лотото, но ниеден него во Европа 600-700 милиона. Доаѓаат овие од Србија, многу кај мене да им помагам тука и од целиот свет. Нели тие да знаат да гледат, ќе погодат спортска прогноза, например Црвена звезда или Партизан кај што ќе игра и дојдат кај мене, оти мака имат секој човек, мака има без разлика на нели функција и животна ситуација. И многу ми викаат, "Очеш да ти видим нешто?" Ја викам, "Ај да ми видиш пред 3 дена што сум јаден." Ниеден до сега од сите тие светски што дошле, гатачи, пајачи, не можел да ми погоди за ручек што сум јадел. Браво. Како го рековте зборот, се извинувам, уштеначка? Пророчанство, пророк. Пророчанство. Да. Што вака до сега имате предвид, пак го кажам тој збор, како да го кажам, како глагол? Пророчанство. Пророчанство има, што имате до сега? Па имам полно работи што не е замисливо со науката, човечката филозофија и така натака. Имам предвидено земјотрес тука за Македонија. Ама вие повторно го употребивте тој збор, предвидено. А дали вие сте виделе ангел, можеби? Да. Ви се јавува? Да, ја кога бев мал, малецко дете кога бев, и тој се има појавено вака во еден ќош. Јас за прв пат се исплашив. Тако изгледаше сив? Да, сив. Тоа е како бојата е како глушец кога гледаме, нели? Е таква боја. Сива боја барам тука, ама не може. нема Како звончева можеби. Не, тоа е како сребрена. Аха, сива боја. добро, борец, да, јасно ми е. Зидот тука. Така. И тој ми кажа, вели, вие, нели, Бог кажал такви и такви работи, дека тоа треба да правиш. И јас кога видов тоа, за човечкиот мозок е тоа незамисливо да таква работа доживеат човек да види. И јас Вие сте биле мал. Да, се укочил вака и не знаем што да правам од страв. Дури косата ми се дигна од страв, толку јак страв им.
Оти тие се необични работи за нас луѓето, за Иван, дали бевте сами во просторијата тогаш? сам бев. Ангелот ви зборуваше или Да, како луѓето тие на зборуваат македонски? на друг јазик зборуваат, сега го знам јас јазикот нивен како зборуваат, но тие зборуваат на сите јазици. Оти тие се стари, колку пред нашата земја да Бог ги создал, не умираат, не јадат, не пијат и се знаат и знаат сите јазици да зборуваат. Тој тогаш, вие колку години имавте тогаш? Па малецот бев 3-4 години. 3-4 години. Да. Тој ви збореше на јазикот на ангелите, кој што можете вие да го разберете. Тогаш на мојот На јазик. македонски. Да, На македонски. Што точно ви каже? Па кажа дека јас сум избран од Бога. Бог ќе чита душата на човекот, не изгледот. Дали си богат, дали си силен, дали си црн, дали си бел, дали веруваш во ова или веруваш во она. Душата на човекот, ангелите ги забираат, например, луѓето карактеристики човекот. Дали е подобен по душа и по тело за таква работа. И ѓаволот истото го прави. Например, ѓаволот влегува у човек, например, во некој научник и го изабира, он го знае неговите и го ќе му даде идеја да направи атомска бомба. Ѓаволот прави повеќе идеи, што повеќе војна да има, луѓе да загинат, им такви идеи им дава например на такви научници да шо Па може и на политичари? масовно Овие што прават војни. уништување. Па кажав ми на почетокот на емисијата, оти човечката и ѓаволската филозофија е иста. И затоа луѓето се мразат, затоа има војни. Луѓето кога ќе кажам вака јавно не веруваат во Бога и сите ме осудуваат зошто го зборам така. Еве например во 10 Божи заповеди. Сега ја не ги измислам, тие постојат и во Библија и на интернет и секаде ги пишува тамо не убивај. Да. Зошто луѓе се убиваат, има убици по затвор, има војни во светот. Ако луѓето го почитуваат Бога, нема да го прават тоа. Пишува во 10 Божи заповести не кради. Сте виделе вие многу луѓе има затвори во светот, има, а тие во затвор си ставиле верски символ, си го тетовирале Исус и мајка Мари. А зошто тие, ако ги прашаш, тие се најголеми верници, а се во затвор. Хипокризија. Добрите луѓе што спомнавте умираат, оти се добри и прават добрина. А кога си добар човек, сите те искористуваат, оти мислат дека си наивен, прос или глуп човек. Глуп. Јас сум осетил на моја кожа, оти многу помагам на луѓето, на многу луѓе сум дал пари на заем и ден денеска не би ги вратиле ни родни, ни непријатели, така. И тие мислат дека сум ја наивен и прос. Ја не сум наивен ако на некого му помогнам со храна или му купам шпорет или фрижидер или за децата алишта или книги. Не сум ја прос. Вие сте добар човек. Ама тие мислат дека сум наивен. Јас се Како Иван тоа да си скорени од таа да речам генеза, од тој менталитет на луѓето? Не можеш во Македонија. Прво нема кој да ти ја каже вистината, оти ако ја дознаеш вистината, нема материјалното, нема интерес. Оти кај вистината нема интерес. И Дали интересот и ќарот го врти светот? Така. Ѓаволот вели себичноста и интересот. Ѓаволот како ги фаќа луѓето, како рибарот со удица, ги лови на неморал да прават луѓето, да се грешат пред Бога и на материјалното. И потоа да бараш помош од Бог, или секој кога има мага бара помош од Бога. И потоа ѓаволот доаѓа или демонот вели може Бог да прати ангел, не да Боже човек во некоја сообраќајна несреќа или така, или си изгубил во планина, и тоа се случува. И ѓаволот вели, еве овој се огрешил, има оправдување. Или зашто му помогаш кога овој направил греф на материјалното и на неморал. Како го фаќа човек на неморал? Например, си имаш фамилија, семејство, жена и одиш во фирма, секретарката нели сака со тебе и ти се лажеш, ти го неморал да го правиш гревот. И тука е тој греф што го луѓе и ѓаволот на тие две начини искушение. Да, ги фаќа сите луѓе и секој човек потпаѓа по такви работи. Не постои човек да е имун на тие ѓаволски. Па секој направил. Јас сум направил сигурно во животот искушение, ама сум се покајал и сум секој човек се вратил на добриот пат, ама тоа биле сите глупости. Ти украдеш од како дете гумичка, моливче, нешто ќе зафракнеш некого, ќе како деца скажам, инаку како сега како возрастна особа од 24 години никош во животот не сум направил ништо лошо. Секој човек во животот и мало дете ќе излаже. Интересот.
Значи интересот го тера човекот да лаже. Например, во училиште ќе кажеш, нели, дома што не си напишал, и сега за да го одбраниш тоа, ќе видиш бев кај баба ми немаше струја таму или Да. ова она, че сите лажат. Болен бев, Да. така. Так. Иван, сега, нешто што луѓето сигурно многу ќе ги интересира. Јас, нели, сум глас на народот. Велат вака, ако Господ е добар, зошто луѓето заболуваат од канцер, карцином, зошто луѓето умираат, зошто луѓето заболуваат од други, нели, тешки болести, не знам, сида, загинуваат млади луѓе сообраќајќи многу незгоди се случуваат. Зошто? Бог е создател на се видливо и невидливо и на нас, он е наш татко, или како сака тој може кажат дедо, прадедо, така, он не создал. Науката и технологијата вели Дарвинова теорија се учи во школи, демек сме биднале од клетка, риба, под риба мајмуни, па човек. И затоа има многу атеисти, не веруваат во Бога во денешно време. Еви сега има мајмуни, ама досега клонираат и технологија, ама мајмуните не биднуваат луѓе, а рибите не биднуваат мајмуни. Бог сака на секој човек да му е добро, но луѓето не го почитуваат Божиот закон. И тука е опасност. Еве вака како сега телото реагира, човек кога ги прави тие, ги прекршува секој човек Божите закони. Например, кога ве чеша рака лева, земате пари, например. Кога човек суеверија можеби. Носот го чеша, се кара, например, нели? Да. Се нервира, кога лаже, се стега у душата, се поти, така. Кога краде, се треси, кога прави прељуба, душата е чиста, телото е прљув и душата го предупредува телото да не го направи тоа. Браво. Сега има 4 греови. Ако го прекршиш Божиот закон, Бог вели не убивај. А Исус вели во Библијата, ако му земеш нож, од нож ќе умре човек. Например, сте виделе вие во вашиот живот, некој убил некого, па него ќе го убијат. Некој бандит или така. Или некој човек убил некога, Бог вели не си му дал душа ти да му ја земеш. И потоа човекот умира, тој што убил. Или некој шеф или директор некаде крадел во фирма, или било каде му се фаќа раката, добива мозочен удар, шлок, и сите пари што ги украл, ќе ги даде на лекар и тогаш душата ќе му излезе. До тогаш нема да му излезе душа. Например, некои на функција прават лошо, има жив грев, дете имат парализирано и детето да пати и родителите, и наследен грев до четвртото. Ама нели е гревот детето кој што не е должно, ако татко му направил зло, детето да пати? Па вака, Бог е праведен. Ние луѓето размислуваме на друг начин. Бог вели вака. Например, некоја баба, нели го мрази комшичето, ќе му даде бомбонче на дете, детето не разбира, нели ќе го изеде во и може ќе се отруи. И сега детето не кажало дома, се отруло и нели ќе умре дете. Сега Бог нема не изе да ја казни со грев, него незината ќерка, пример, ќе роди дете и незиното внуче ќе страда, ќе пати чуми, за таа да види дека направила Каква е болката? Душата да ја боли, за да види како е да не го прави тоа, дека тоа не е во ред што го направила грев. И затоа има тие наследни греови што се случуваат кај луѓето. Браво. Сега болестите не ги дава Бог, злото не го дава, многу луѓе го колнат или псујат Бога. Така сум сведок на тоа, да. Не е во ред. Има многу држави, а сега не сакам да именувам, кои сонцето го колнат, псујат, лебот и така над, и се случува колатерална штета. Масовни војни, кое цело население страда со нуклеарни оружје и така натака. Значи тоа е Божја казна за целото население, од и тие се против Бога, например, сонцето го псујат, лебот, Бог го псујат на секој збор, тоа не е во ред. И сега од болести, начинот на животот, тука, во Македонија, порано имавме еден друг систем. Луѓето беа обезбедени материјално, имаше повеќе другарство и нели се дружеа луѓето, се Во комунизмот може. Да, така. Сега се смени начинот на животот, дојде друг начин на живот, на живење. Нов општествен поредок, да. Така, и сега луѓето се сите по материјалното, ѓаволското. И сите тежниот и трчат по тоа ѓаволско, и немајќи време за својот здравје и за својот живот, стресот е главен фактор за 95% од болестите што се дешаваат на еднината. Тоа се притисоци, канцер, највеќе од тоа се доаѓа, пад на имунолошкиот систем,
шеќерни болести, инфаркти и така. Многу млади луѓе, трчајќи по материјалното, не водејќи ред за здравето, и ќе го изгубат. Не може, што викат старите, на исти кантар во вагата да мери, нешто ќе биде потешко. Ако парите се потешки, здравјето Така, ќе не го може се да немаш. биде еквивалентно на кантарот. Јас би ве замолил, ова камера е ваша, ако не се лажам, режија ќе ни даде знак. Би сакал ово уштиначка да го повторите во директна форма кон гледачите, да им кажете оваа теза што ја кажете уштеднашка, да не трчаат по материјалното затоа што така го губат здравјето, да ги мотивираме. Ве молам. До сите гледачи, масовно што ја гледате оваа емисија и што е доста популарна, треба да го сватите ова. Животот е еден, не се повторува, една се раѓаме и треба да го цениме. Човек не го цени оно што го има, додека го има. Кога ќе го изгуби, секогаш го цени тоа. Луѓето во денешно време, во денешен начин на размислување живот, трчаат по материјално, а материјалното е ѓаволско, не е од Бога, и затоа го изгубат здравјето. Но кога ќе го изгубат здравјето, сето материјално што го собрале, ќе го дадат на лекари за да се спасат. Но спасот не може. Пример, ако се оштети организмот, тешко се поправа. Иван Исцелител, браво. Иван, преска спомнавте и сега ме потикнавте да кажам нешто, да ве прашам нешто. Рековте ве правеле глуп, дека сте помагале, мислеле дека сте наивен, прост, нели? Како што кажавте и вие, сте се соочили ли со навреди, неправди? Јас ќе ве прашам од личното му искуство, што се што е различно во едно конзервативно општество, не постои демант кој што може да ме демантира во таа моја теза, дека за жал ние македонците малку сме поконзервативни, потешко веруваме, можеме да сватиме нешто што е ново, е различно, надвор од нашето секојдневие. Јас, на пример, ме навредувале пошто сум поразличен во изглед, во сам начин на водење и така натака. Вие да ве навредуваат на почетоците на вашата и целителска кариера, на вашата хуманитарна работа, да викаат дека сте измамник и така со навредливи зборови. Дали сте се соочили со тоа и како реагиравте? Дали ви беше криво? Секако, кога сте во јавноста, вие сте на јавна критика. Тука не може да избегнете критиката. Луѓето се стават во функција на суди, Бог е тој што ќе му суди на секого, дали правил добро или правил лошо. Така. Секој човек има своје размислување и начин на животот. Ние ако сите мислиме исто, и децата родени, например, двата браќа или двете сестри не размислуваат. Точно. Успехот во животот никој не може да ти го опрости. Што повеќе си успешен, тоа повеќе те мразат и повеќе ќе те уништуваат. Апропо маветот за навредливи коментари, навистина ми се допаѓа секој ваш став, секоја ваша теза, многу сте во право да се, затоа навистина ми е чест. Не знам само колку години имате вие? Па јас не сум млад, имам 49 години. Се уште сте млад, Да. така да од мене сте постар скоро дупло, така да можам навистина од вас многу да научам. Сега, многу ми е криво кога ќе видам лоши луѓе кои што се продале нели душата на ѓаволот и кои на пример мене ќе ме навредат. Колеги, било кои кога се вреѓаат луѓето. Имате објавено на вашата Facebook страница на 1 јуни 2026, ако не се лажам, дека ќе почине Владо Јаневски, и Владо Јаневски не ми теква кога почина. Па тој месец, да. Тој крај на 28, не Јуни? знам точно, да. Така, можеме да провериме. да. Вие ја предвидовте смртта на Владо Јаневски. Прорекнав, Ја јас прорекнавте. бака беше. Јас си седев дома и сакав да видев некој настан че се случеше опасен за планетава Земја. Како? Па Бог е тој што не дозволува големите сили, например, да дојде до нуклеарен рат или такви работи некои, или масовни земјотреси или вулкани, а Бог преку ангелите делува да ги заштити луѓето на планетава Земја и дојде до една таква ситуација во свет, не во Македонија, во дел на планетава Земја, и ангелите беа на Земја да ја спасат таа ситуација. Јас го повикав, нели, Божиот дух тука дојде и Ангелот? Светиот дух. Светиот Не, дух. Светиот дух. тоа е различно. Ангел е друго, Светиот дух. Различно. И во контакт, ја не зборувам со Бога, како што кажуваат други зборуваат, па и на кафе пиеле и со Исус Христос. Со Бог ја не сум го видел. Да. Мојсија му видел плеш како грбот, кога му ги давал 10 Божји заповести. До сега ја не сум видел Бог.
И во разговор, нели, да не, што ќе се случи, нели, опасноста за планетата Земја, дека еве ќе откриеме и таа состојба дека требаше во нашава Земја да удри голема комета и тие ангели, Бог е математичар и физичар, ја заштитува преку ангелите Земја да не дое милиони години тие кружат и може да дое да се уништи Земјата. И тука во разговор, нели, јас прашувам, нели, за нашата Земја, нели, ако треба Светиот нешто дух. да се заштити, нели, да не дое, нели, за нашиве браќа, сестри тука во Македонија. И во тој разговор тој ми соопшти дека еден познат пејач, дека тоа и тоа ќе случи. Јас земав, објавив тоа на А Facebook. како ви знаевте дека тој познат пејач е баш Владо? Можеби тоа ќе бил некој друг? А не, тој ми кажа. А ви кажа Владо? Светиот дух. Со име? Да. И јас го напишав тоа и тоа јавно стоеше и тука потоа вие шубајат што гатаат. Ја бев во странство и потоа кога се вратив имав емисија, имав во живо емисија оди секоја недела и лоши коментари имаше во емисија. Зошто го лажеш народот, зошто се рекламираш, си го менувал тоа текстот таму, си направил вака. Фотошоп. Текстот е оригинален. Таа платформа што е од Мета, нели што ја направиле Facebook, тие направиле да не дое до такви. Секоја измена ако се направи, пишува таму дека изменет, кога е изменето, што е изменето. Мојата секој може да провери оригинал. Значи не е менувана. Вели си ја сокрил, па си ја објавил потоа јавно. Има таму точно кога е пуштено во 7:45, мислам. Па имам слика објавено во 11 и колку околу 1500 луѓе е гледале. Таа да било сокриена, нема никој да гледа. Немало коментар, велат, има коментар, пишува, има. Иван, на 1 јуни, кога објавивте вест дека ќе почина Владо Јаневски, Да. тогаш какви беа реакциите на луѓето? Па сите те осудуваат. У Македонија сите ќе те осудат за нешто ако го јавно кажеш. Како не ти е срам, па зошто вака, зошто онака. Ја нема што да се срамам, не правам нешто лошо. Вас Светиот Дух ви кажал дека Владо Јаневски ќе почине. Да. Нека му е леста земјата. И Бог да го прости. И јас, например, не правам нешто лошо. Ја донација кога ќе објавам на Facebook, ти виш, зошто се фалиш? Ја порано не ги објавував донациите, нели? Па потоа некои верски учења ми вели тоа не требало левата рака што давала, десната да не знае. Тоа ги учат таму за да не дават тие што ги зимат парите. Тоа лева рака, десен джеб не е од Бога, е од ѓаволот. Пишува и во Библија не треба она што ќе го например му даеш на некој леб да јаде, потоа да го прекоруваш, му велиш ја те рагам. Че такви зборови не треба да му кажуваш. И сега јас порано не ги објавав донациите и кога ќе дојдев еве како на пример кај ве си кажувам дека сум направил пример 5000 донации, луѓе кај зошто лажеш? Кај се тие не сме виделе. И па сега кога ќе ги објавам, што се фалиш? Значи зошто се рекламирате на народов, за жал. Тој е наш генерален проблем. Пред многу години напишав на Facebook, уште не се родил тој на сите што им годил. Да. Јас како дете си игравме жмурка со децата од мала. Тоа ќе се го запишам во телефон да ми биде да секогаш. Да. Ако не ви е вам проблем. Не. И тука имаше еден ресторан. И пред свадбите сите дотерани, најадени, напиени, влезав внатре, се убаво. По завршувањето на свадбата сите зборува лошо. Уште не се родил тој? На сите што им угодил. Изборува дека музиката не е добра, дека снашката не знае да игра, дека јадењето е катастрофа. Значи, јас сум видел луѓето што лошо зборат за секоја свадба. И тука менталитетот во Македонија е таков. За жал. Од предси се таа мисла, тој начин на живот, еве например, ако да одиме во некоја мала сега, сите ќе гледаат од просто од времето, нели луѓето живеле од зулуми на високи места во села порано. Имало, нели, знаеме низ историјата, сме биле, нели, напаѓање од разни држави и тоа до ден денеска се носи тој менталитет. Се учи, луѓето не го промени и затоа е таа злоба и љубомора меѓу луѓето. Човек кој не е способен, тој ви е љубоморен. При ако купите нова кола, комшијата ќе ви ја гребе. Оти тој се нервира што имате вие, но вако тој нема да постигне ништо во животот ако ти изгребе. Ама и ти да се нервираш, затоа ќе ти изгребе кола. Или мажот е љубоморен на жената, ќе чека од работа, тоа потоа бива психичко оптеретување. Оти мисли ако изгуби таа најде со друг, тој повеќе не може да најде друга жена. Затоа неспособен човек се чувствува љубоморен. И тука луѓето се такви.
од затворени мислите, менталитетот се кога би имале широко размислување не би дошло до А само со гајање на љубов и со верување во Господ тие мисли нели ќе се прошират и нема да бидат ограничени мислите и ставовите. Така ве разбирам. Ајде да се навратиме кон лекувањето. Зборувавме за тие навреди и напади од докторите кои што нели велат дека лажете, дека сте измамни ваков онаков, колку за материјалното добро да го земат и затоа што до сега ја не сум видел доктор кој што не наплатил нешто. Не знам, сега секој работи за плата. Апсолутно. Да. Така. Дали вие навистина можете да помогнете на човек кој што е болен да го здравите, да го исцелите? Например, кај ракот, нели сега секој слуша рак, канцер, неизлечива болест и така. Тоа е деформација на клетките во сопствениот организам, а придонесе за тоа стрес. Кога се нервираме, ги активираме тие нели неврони, тие прават вибрација, притисок ни се качува, паѓа имунолошкиот систем. И сега на 1 квадратен сантиметар имаме 6 клетки убици, тие Т лимфоцити и Б лимфоцити. И тие се задолжени да, нели, коската, например, овдека на 7 месеци се обновува, се регенерира. Но клетката пред да се уништи треба да се поправи во самата информација во неја. Но таа не се поправи, почнува да живее, создава други клетки, тоа се деформирани клетки. И тие деформирани клетки создаваат поеќе клетки, тоа е тумор. Значи, сопствениот имунитет не е... Збирот од тие злобни клетки, така така да ги кажеме. Сега науката, например, не може како да го реши. Затоа дават хемотерапија, радиоактивно зрачење и операција. Го странува тој дел на телото и зафаќаат и здрави клетки, нели, за да не се прошири. Сега, кога дојде човек кај мене, ја го решам тоа и народот општо вака вика, ако не може медицината, како може го... Па просто кај мене му го става во функција имунитетот. Како, Иван? Лесно, тоа е духовно. Тоа е духовното. Да, а како еден вака за поедноставно да ме разберат луѓето, како еден човек што направил може да го поправи, например, автомобил, нели, лагерот на тркалото на колата, ќе му стави нов лагер или ќе го репарира, ќе го поправи. Така и Светиот Дух го создал човек и он може да го поправи. Имунитетот му го поправи на тие клетки што се деформирани, давам информација и така човекот се оздравува и си оди. Кај мене, например, не може да го излажеш човек. Намерно или ненамерно. Кај мене доаѓа човек, например, некој со дијагноза, или од лекар се бил, се лечил се, има канцер, например. Доаѓа кај мене без пари, на 3 дена именно столче кај мене, просто една баракичка така, сиромашка, и човекот си оди потоа на лекар. Јас не го убедувам, не давам гаранција како многу мина што дават 100% гаранција, но тие наплатуваат. Само Бог може да гарантира за човек. Не може никој да гарантира. Човек не е, например, фрижидер или шпорет, па ако се поквари, овој ќе му смени грејач или машината, бубањот ќе го смени. Апарате. Да, а затоа не постоја за луѓе гаранција. Ја лажна надеж не давам на луѓе. Зошто? Лажна надеж се давате, се извинувам што ќе ве прекинам. Например, нога ако му се повреди, на човек ја му ја поправам. И сега да му кажа, вие сте здрави. Он може да излезе да се сопни пак да ја скрши. Така. Јас им викам на луѓето. Ќе пробаме, ќе одиш, ќе се провериш и самиот, или ќе си видиш, и луѓето си одат без пари, тоа не даваат ништо бесплатно и си одат, се проверуваат на лекар, нели анализи на крв, се снимаат и сами се уверуваат дека се оздрави. Лекарот им соопштува дека е оздравен човекот. И сега некој од благодарност пар чорапи ќе донесат, смоки, ја на никого ништо не дадам. Да, јас ви оставив убава сума на пари од срце. Сол, шекер и тоа сето тоа го давам на сиромаштите. Браво. И сега и финансиски некој кој има нема и сето тоа го давам, например, кога беше короната. Браво. Лаптопи, фудбалски екипи, реквизити купувам. Човек доаѓа кај мене, јас не го пипам вака со раце, нели, му правам еве на пример вака со рацете, духот преку мене делува. Значи јас сум човек, пак ќе повторам, не сум ништо специјално, исто сум како тебе, како сите луѓе. И духот влегува во мене и делува на луѓе. Например, доаѓа човек, ја не сум како тие што се рекламираат видовите или нешто дијагнози да дава, на мене кај мене доаѓа човек и вели јас главата ме боли, или например не гледам надалеку, или си носи на медицински документ. И јас му го тоа поправам, например, мигрената која штитува. За мигрената знаеме дека не постои лек, постои да се намали болката. И потоа човекот сам си види, нели, дека што точно им правите? Духот му ги поправа клетките кај се оштетени
или видот, например, окото е 24 мм, за да гледа надалеку, позадината на нервот не фокусира, он му го поправи само мускулот. И тие рецептори што иде команди, и потоа човекот си гледа. Може ова што го кажуваме необично е таа сила така за луѓето. доаѓа преку, ја правите со помошта вашите раце, со помош на вашите Преку моите раце, да. Можете ли за мене само да ми проверите дали ми се подобри цревата? Добар си ти сега. Да. Но си емоционален, таков си уште од Во малечок. објавате тоа? Да, па се познава тоа, Како? дека си емоционален. А тоа е добро, како за личност, за душа, но не е добро за себе, за телото. Оти луѓе кои се емоционални повеќе страдаат од повеќе болести, оти за секоја ситница, вие сте праведен и искрен човек, но како што го рековме, нели живееме у такој ѓаволски свет, затоа некои луѓе, например, се повлекуваат од овој ѓаволски свет, одат во манастири за да бидат поблиску до Бога. И ние у секојдневие тоа, не можеме ние да со неправда се соочуваме, оти другите луѓе на друг начин го гледаат светот и на друг, не се тие поучени од Бога, за да те разберат што сакаш да твојата добрина да ја разберат. Не можат. Твојата емоција, така. дека ти сакаш да им помогнеш, дека си човек, дека сакаш другарство и се, ти гледат на друг начин. Интерес, да, корист. И мат, можам слободно да кажам, ова е нели мој став, злобни очи и погрешен видик кон животот. Имате излечено жена со сида. Дали е тоа вистина? Да, вистина е тоа е јавно. Сидата знаеме дека нели не се лечи. Па тоа е многу просто, ќе објасниме за гледачите. Да, имаме таа и имам повеќе емисии, телевизии, стоело и на интернет, сега не стои на интернет. Оти многу се бунеа од странски држави, дека нели тоа они не може да го направат, дека тоа јас што го правам, треба да ме прогласа за Бога, треба јас земав го тргнав тоа, да не стои на интернет, а стоеше многу долги години. А таа пациентка сама нели сакаше да се снима, сама ги даде документите. Сидата е многу проста, едноставна е, но науката кажаме пак не може да ја излечи. Зошто? Мајмунот, шимпанзото го содржи во него вирусот на ХИВ и знаеме дека во Африка луѓето, нели сега е малку помодерно, нели знаеме со години и од тука пред 100 години дошло нели науката, технологија. Пред тоа апсолутно, луѓето си живееле на село, си работеле со животни, си растени, така обстанал се лечеле со тревки, со чаеви, нели има во оние народни еки им лечат сите болести така. И знаеме дека луѓето ги јаделе животните и се заразувале, но тие не знаеле, немало анализи, немало нели испитување лаборатории. И знаеме дека Англија имала колонии во Африка. Да. И пред 100 години откриено ХИВ вирусот и е донесен во Англија. Тука имало оние, сега тие си ѓаволски работи, али мора да ги кажам, или имало оние жени кај што се продаваат, спијат со мажи, оние клубови, пабови, како ги кажуваат, јавни куќи, ај сега да не се изразам тоа ѓаволско е. И тука се заразиле жените и од тука мажите што оделе таму се заразували и потоа е откриен ХИВ вирусот. Значи преку мајмунот, преку шимпанзото, дали може влегува во човек. Кастал човек? Да, го јадел мајмун. Го јадел. Да, и потоа имале односи, например, тој во Африка што живееле тие жителите, го јаделе мајмунот. И овие од Европа ги зимале како, нели, знаете, робовладетво и имале однос со тие нивни жени, а тие биле заразени. Овие не знаеле и ги донеле во Европа. Што прави вирусот сега? Како се пренесува, како човек може да се зарази? Например, преку потта не можеш, преку исеченица, ако еден со друг човек се поздрава, преку сексуален однос може маж жена, например, да се зарази, ако не користат, нели, заштита, може да дојде до заразување. Може на заболекар, ако не се стерилизираат инструмент, може на бербер кај што се бричеме исто, ако не се четка за заби, прибор ако за лична хигиена, долелнеш ако носиме, на јавни места крпа на базент ако носиме, може човек да се зарази. ХИВ вирусот навлегува у човек, се инкубира до 6 до 8 недели, се крие позади крвни јазли во човечкиот организам и го имитира имунитетот. И го имитира како Т-лимфоците. Имунитетот не е во можност да го пронајде, оти го смета како за свој и не може да го уништи. Луѓето што имаат ХИВ или сида,
кога падне имунитетот, се развие во болест, не умират од ХИВ, умират од други болести, например, може да умрат од обична настика. Така. Од им е слаб Од имунитет. собраќајка, од било што, инфекција и да, така. од природна смрт. Науката дава антивирусни лекарства, но не може да го... А вие што точно направивте на таа пациентка, таа жена која имала сида? Таа дојде кај мене и прво се јави телефонски од странска држава, дојде тука и ме праша дали може тоа. Тоа ја кажам, знаеш, и таа вели, сум бил во оваа земја, во она, ама малку е неверојатно дека јас може да ја помогнам. Јас велам дека сум имал и претходно, нели, такви случаеви и сакам да им помогнам како на секој човек, или како што вели Бог, да се помагаме сите луѓе. И таа дојде кај мене и јас, нели, третман и направив и кажав дека по 20-30 дена треба да оди на контрола на лекар. И таа била на контрола и тие ја откриле дека нема вирус. Таа ми се јави радосна, но им кажале уште 2 пати треба на 3 тие тестирања да се утврди дали може да е тестот лажен. И јас чекав, нели, таа чекаше. И таа вели ако е се, нели, во ред, ќе ги достави копија од документите и дека сака јавно да зборува, нели, и да се стави тоа на интернет се. Па за да помогне на другите. Така да видат и другите што имаат таква мака, од тие луѓе се стигматизирани, се повлечени луѓе, нели, не контактираат, ги осудува општеството и така натака. И јас и што направив кај такви пациенти? Го појачувам имунитетот и му давам информација да може да го препознае вирусот. И кога може имунитетот да го препознае, го уништува. Браво. Тоа е целата работа. Значи, начинот од кој што го правам е прост едноставен. Не знам што, али науката не е во можност како да го уништи. Кој е најтешкиот вака случај досега кој што сте го исцелувале? Има некои ситуации кога јас ќе заплачам од, нели, од што гледам така. Ке кажете ли некоја? Па има млади приказна? луѓе, на пример, дојдат во инвалидски количка и мене ми е жал, нели, тој човек му треба помошник да го, нели, Да го крене да му помогне. Така. Сега малку за јавноста тоа, нели, треба во ВЦ да го однесе, да го крени и така натака. Јас кога ќе им помогнам на тие, не постои поголема радост на светот. Не постои ништо на светот. Се кренале човек од инвалидска количка да застане нос? Многу, па имаше еден случај од Битола, мајка дојде и синот и јас кога таа паднал несвес и многу луѓе се чудеа, знаеш, тоа е многу за народот несвакливо е тоа, нели. Оти велат науката не може. А што му беше конкретно на тоа детенце? Парализа од мозокот, да. Церебрална парализа и тоа од дете, нели, не можел да се движи. Ги помалку мрднува рацете и нозете и јас му поправив тоа. Сигналите во нервите имаше прекин, јас ги споив нервите и детето можеше да се движи, мускулатурата. Стварно стана? Стана и луѓето се крстеа, се чудеа сите тука. Им беше тоа чудно, нели, да кренеш од некој човек што бил болен и така. Иван, дали ви се случило некогаш да имате пророчанство кон некој да видите некој кој што може стварно веќе му дошол часот Божи да замине од овој свет, да оди во другиот свет и да не може да му помогнете? Види вака, јас сум искрен. Да. Оти доаѓаат луѓето со секакви маки. Има нешто што духот не сака да му помогне, зошто не сака? Оти ти имат грев пред Бога. Дојде една жена тука од Куманово кај мене и слушнала, нема деца па, и слушнала од многу луѓе, нели, дека сум помогнал, си имале деца, парови и така натака. И таа чекала неколку часови, оти гужва голема. И дојде и упорно ме прашуваш дали ќе ми помогнеш на мене. Ја велам, јас сакам да ти помогнам. За да има деца. За да има деца. Али твојот татко убил 3 луѓе во времето, нели, кога било ова Втората светска војна. И Бог не дава да... Оти Бог ги затвара матката на злобните луѓе. Не дава лозата да се шири, за да не прават зло на народот. И таа вели како така? Па велам, духот не сака да ти помогне. Јас сакам да ти помогнам, но Бог не дозволува да ти помогне. Затоа е тоа така направено. А ке злобните мажи? Исто се случува и кај злобните. Ти да, например, јас ги советувам сите луѓе, нели,
тука знаете дали ки со магии се зимаат, се мажат, се женат, ама ќе се пример со таков брак ѓаволски, ќе родат дете, утре детето ќе умре, ќе се растори куќата, ќе се пак одвојат. Али ќе настрада едно дете. Затоа не треба да биде по Бога. Како да има Божи благослов. Кој рекол Бог, нели, ќе си ја сакаш или те сака, тој да Значи, вие сте, јас сум против тоа, не знам дали сте вие против оние спојувања, стројници, како ако се засакаат, на пример, двајцата млади, така тие се спојат. Тоа е, нели, да речеме брак и тоа дете ќе биде плод од љубов од Господ, така, не со сила, што или магија. Постои ли лек против црната магија? Влашка магија, како ги викаат тие магии? Има разни магии, бели магови, црни магови, вака. Магија е магија, тоа е ѓаволска работа. Тоа не е од Бога и е забрането со Божи закон. Бог вели строго забрането човек да прави магија. Значи Бог многу ги мрази овие луѓе што работат такви ѓаволски работи и 10 пати повеќе страдаат и плаќаат. Оти не е добро да му направиш на човек зло, да му ја смениш животот и судбината. Значи тоа не е во ред и не е од Бога. Тие што прават такви работи, многу ги Бог мрази, многу ги казни и е забрането со Божи закон. Сега во Македонија и во светот тоа е повеќе бизнис од колку реалност. Да, веќе повторно се Повеќе се работи за бизнис. Не може, например, некој што вади живо 100 луѓе да влезат у просторија и на сите 100 да им извади. Тоа се трикови со восоци, со магнети, за да им земат. Само за пари. Така. И не може сите да имаат магија. А ѓаволот, Луцифер е лукав. Затоа се вика Луцифер. Тие што што врачат, они сакат повеќе луѓе да скарат у фамилија. Што повеќе луѓе скарат, повеќе муштери ќе си имат. И секој човек што оди кај врачар, потоа завршува на психијатар. Оти си има работа со демони и ѓаволи. Душата ќе ќе осетиш тежина, ќе ти направи проблем и потоа човек мора да оди на, нели, психијатриска душевна болница за да, нели, И цели да се ослободи од злото кој му го направил тој човек во форма, тој ѓавол во форма на човек. Тие, нели, врачари. Еве, например, другаре, ако, еве сега, например, објавиш или бараш да ти даде некој пријател или другар бубрек, не еден нема да си. Не. Само мајка ти може да ти даде татко. Единствено што те сакаат на овој свет е мајка ти и татко. Нив срцето ќе ги боли, никој друг. Оти оните створиле, оните чувале, оните пораснали. Тие што ти викаат најдобар си, најбољи другари сме, Не, најдобри сме. луѓето мет и млеко од уста, вака, нели зборуваат, а од срце гроб ти копаат. Тие те фалат за да имат интерес од тебе. Имам во околина такви многу. Оти тие те дигаат, а те терат во погрешен правец, ти велат браво, вака, браво, онака, и гледаат да те, например, уништат. Например, некој човек да се другите му вика, браво, вака треба. Имате ли моќ да препознаете добар или лош човек од самиот видик на човекот, од самиот негов лик? Карактеристика на човекот го издава човекот кој дури у старо време, кога имало во село собори, си седеле старите луѓе и барале снашка и гледале нели некоја трома си игра нели во колото и нога пред нога, вели оваа не ја бива. Да. Она некоја бргу игра и овој, Стојане вака со раката, од која оваа вика долно мало да ја земеме за снаш, нели ќе работи и куќа и така. Самиот човек, кој ќе го погледнете во профил, изгледа на некој животно, например. Ја на што личи? На човек, искрено. Например, луѓе има со шарени очи, со крив нос, тие, например, изгледаат како орел или сокол, и тие луѓе се, например, таков карактер. Има некоја жена... Многу ме интересира според вас, јас кој животно ви личи? Некоја жена многу зборува и таа, например, има факт, кој ќе погледнеш, пример, сега да не увредам некој, не, да, што сакам да зборам, например, дава профил на папагал човек. И таков човек не можеш да го зоставиш. Цел ден ќе си зборува. Од сабајле до вечер. Само кога ќе спие, а може би и у сон ќе зборува таков човек. А карактеристика на луѓето е гласот. Ако луѓе имаат, например, кај мене доаѓаат криминалци од затвореници, тие имаат дебел глас, тие се насилни. Луѓето кои имаат милозвучен глас имаат добра душа, добри се. Значи, разлика во гласоите и изгледот на телото го покажува кој човек каков човек. Кога доаѓаат криминалците, морам да прекинам со оглед на времето, кога доаѓаат криминалците кај вас. Само ова се извинувам. Да. Ќе кажете. Но скриени мисли на човек не може да му препознаеш. Точно. Човек може да го гледаш вака наспиен, а он може да има идеја да убие некој.
И може да излезе, например, масовно убиство да направи. Иван доаѓа, Скриените мисли на човек, намерите не можеш да му ги никогаш знаеш. Може да живее со некого 10-20 години и потоа може да те убие или да те отруи или било. така, тие Не задни можеш- намери не можеш. Гневот и мислите, намерата на човекот не може да му ја знаеш. Така. Тука не може ни еден психолог, ни еден научник, нели, се водеше многу дискусија у Србија, едно дете таму у школа, нели, Да. со ученици, па анализа му прават и така, има многу емисии што прават анализа на убици, така да. Скриените мисли не може никој да ги знае, ни твоите родители, ни никој. Има, например, убици што доаѓале кај мене, ти си толку фини, мирни, не Тоа можеш, така да ве не прашам. можеш таков човек да кажеш дека овој човек извршил такви дела или такви работи. Тука не постои наука или некој психолог или психијатар да открие таков човек. Намерата на човекот не му ја знаеш, кој каква намера има. А у ѓаволски свет знаеш дека сите имаат лоша намера, нема добра. Кога доаѓале ке вас убиците, сте се исплашиле или што барале ти од вас? Барале исцелување од своите гревови? Па има луѓе што приморани биле да убијат луѓе, а има луѓе што од задоволство, за пари што убивале луѓе, сите доаѓале да прашаат како да го ослободат тој грев што, нели, што направиле грев, убиле човек. Тие чувствуваат духовен грев, оти вака. И во Библијата пишува гревот е тежок како планина, плата за грев е смрт. Сте виделе вие ли, нели, гледачите гледале на телевизија некој извршил самоубиство во затвор? Се обесил, нели, со чаршавот за радиаторска цевка или за прозорче, за решетка. Тој не може да ја издржи таа слика или тој грев што го направил и затоа извршат многу луѓе и вака извршат самоубиство. Од тие не може да се носат со тој грев, за да се ослободат од грев е душата да му излезе од телото. И затоа ги прават тие самоубиства. Се луѓето викаат овој здрав прав беше зашто се само. А многу имал гревот, овие не го знаеле дека има направено Си грев. го осеќа тоа, Да. си го знае И сите дојдат, велат, нели, платиле на некој свештеник или некаде да му ги тргне гревот. И јас слушнале дека сум Божи човек, така, јас си викам, ја не сум Бог. Само Бог може, нели, да ви ги отргне гревот и да се молите, нели, да се покаете и така. Вашите пророчанства се надалеку прочуени. Според медиумите имате пророчено, нели, дека Каролина ќе се омажи. Со Така, кого? да. Пред многу години мислам. Да, за кога се Така. омажи и победник на Евровизија Тел Авив 2019 година, Така, кога победи да. холандјанец, ако не се лажам. Добра песна беше. Како ви се јави тогаш Светиот Дух или Да. како? Па, Светиот Дух е со мене секој ден. Тој влегува во мене кога одам да работам, вака, нели, не е во мене сега. Оти, нели, мора ја да сум слободен. Така, Како се секој има човек тоа. да се чувствувам, нели, да функционирам. Оти тоа е тешко, не е лесно. Секој што ја гледа оваа моја работа може да мисли дека е тоа лесно, дека овој таму си седи нешто си зборува, си прави, ама е многу тешка работа. Прво и физички, нели, дојат например 3000 луѓе, добар ден, да им кажеш пријатно, и физички да, нели, нога го боли, да се наведнеш, да станеш. Така. Не е лесна работа. Тоа е како еден гимнастичар или еден фитнес што прави цел ден да вежбаш. И со духот и ние комуникација имам ја со Светиот Дух, може малку чудно за гледачите, но, нели, се што е нешто необјасниво е чудно за луѓето и енигма и така. За се има прв пат буквално и секој треба да верува, нели? Овој, како што кажавте, ги почитувате Божите заповеди и ја кажувате секогаш вистината. Многу ме интересира дали некогаш Светиот Дух намерно не ви се јавил на некој човек затоа што не треба да му се помогне. Не, тој секогаш е тука, но јас, например, му ја кажувам вистината на некој човек, дека он или неговата фамилија направиле големи греови, го погрешиле Божиот закон, направиле зло на други луѓе, и иако јас сакам да помогнам, например, Духот не сака да му помогне, оти ќе оди самиот проти себе ќе оди. Апсолутно. И Бог е правдина. Луѓето можеби погрешно ќе ме разберат. Ние како луѓе мислиме, нели, на човечки начин, размислување, но кај Бога е на друг начин оди добрината, вистината и правдината. Ние луѓето мелиме, ајде некој пријател, например, не го осудуваме, ќе го пуштиме така или направи прекршок нешто.
во сообраќај или вака ќе фатиме пријателство, кај Бога не оди така работа. Апсолутно. Кога спекуваа тема, еве за самиот крај да изиграме една интересна игра, односно рубрика. Ќе одговорите вие со да или не, јас ќе поставам Така. неколку прашања. Дали постои ѓаволот? Да. Постои. Дали може ѓаволот да навлезе во добар човек? Не влегуваат. Значи, ѓаволот само го наоѓа лошиот човек, тој што може лесно да потпадне по искушение и навлегува во него. Вака, ако дозволувате, ѓаволот Со разбира. наоѓа лоши луѓе и ти што прави ѓаволот? Например, пример, сега не сакам те. Иван, слободно ме разрекена. наоѓа Јас човек. сакам да ве прашам, како на пример ние луѓето да препознаваме во кој човек е навлезен ѓаволот? Еве моментално тука имаме двајца стиматели. Како јас да знам кој од нив двајца мене ме мисли зло, кој од нив двајца е позловен? Например, ѓаволот наоѓа човек и што прави ѓаволот? Ќе те воздигне толку у било која бранша. Еве, например, наоѓа човек кој е злобен, кој има карактеристика таква, например, за некоја работа да направи масовно уништување. Например, наоѓа човек кој е подобен за продавање на дрога и го прави дилер. И тој ќе го дигне и одеднаш го во провалие ќе те пушти. Например, паѓаш и готово крај. Или те убиваат, или завршуваш у затвор. Така расте ѓаволот, се радува. Да, он ќе те направи моќен финансиски, луѓето ќе гледат че имаш скапи коли, многу ќе бидеш проценен друштво. И например некоја женска ја зима погодна, ќе ја направи добра проститутка, ќе одат мажи, ќе растори куќи на многу луѓе, оти Бог вели не прави прелюба. Бракот е Божје дело. Двете тела биднуваат еден дух. И например зошто го направил тоа Бог? Например, нели си имаат маж и жена деца, утре кога еден родител нема да е тука, ќе страдаат децата. И таа проститутка толку ќе ја држи Бог, ќе прави зло на народот, ќе растора куќи многу и на крај ќе заврши, например, на клупа ќе умре, нема кај кого да живее, нема што, али ќе служи како пример да направи повеќе луѓе, например, повеќе луѓе да како пример да појдат по лош пат. Или Да. например човек ќе најде ќе го направи добар коцкар и овие вело добро си живее да и ние Да, од коцка, да. Тој пример служи за пороци и ѓаволски. Тука во срцето имаме желби. Тие желби се, например, нели, Пари. па секогаш е материјалното, например, да јадеме, имаме желба, например, потоа ако тие желби, разумот и желбата водат војна. Например, вие сакате такви патика, платата не ви достига. Сега желбата, например, што е? Материјалното, коцката, дрогата, алкохол, сите неморали што се. Бог вели ако бидеш роб на желбата, потпаѓаш под ѓаволот и ѓаволот те води. И човек кога ќе потпадне и иде по ѓаволски пат. И затоа ѓаволот самиот ги избира тие луѓе кои може да му се погодни за да прават зло, за да служат пример, лош пример за нели. Но и да им олестиме на добрите души, на добрите гледачи кои не гледаат, сепак тие лоши луѓе во кои што навлезен ѓаволот, тие лоши луѓе кои што нанесуваат зло на другите, ќе им се врати со зло. Така да, Бог казва нема кој кај да. Продолжуваме понатаму. Дали судбината може да се промени, да или не? Не. Не? Ако е, например, што викаат у старо време, нели, кога се родило детето, имало 3 самовили, така кажуваат луѓе. Наречете. Така, нарече, кажувале ова ќе се случи и тоа се случи. Ако ти е пишано, например, да загине, например, пишано е да не загине човек. Например, се слушнале вие, ако сте помлад, во Југославија, нели, паднал авион, стюардесата останала жива. Да. Таа не била на работа тој ден, но шефот со сила е натерал да оди, оваа друга била болна и сите загинале во авионот, само таа духот ја заштитил. Значи не е пишано да излезе душа. Во Америка имаше случај, некој закаснил нели во бродот потона, потоа од авион падна, загина. Другиот ден. Значи му пишано да умре. И тука не може да избегне таа духовна работа. Апсолутно сте во право. Дали крајот на светот е блиско? Па се приближува, луѓето ќе си го направат самите крај. Пишува нели. Колку време отприлика? Во Библија, па Бог вели вака, тоа е Божја намера. Ќе се случи, луѓето од срав ќе умрат. Никогаш не е било и никогаш нема да се случи тоа да се повтори, а луѓето како одат по ѓаволското ќе го направат. Мислам дека многу брзо би дошло до таква ситуација.
Тоа е тоа, затоа сакам да бидеме добри луѓе. Дали некогаш сте плачеле, тоа преска го одговорив, дали некој сте плачеле за пациент? Да, го се одговорите тоа, случувало, да, па и јас сум За болни човек. деца, па апсолутно Ми е тоа жал означава. за сите луѓе, оти гледам секојдневно лошо на луѓето, болести, страдање, патење и така. Оти јас не само што работам ова, што им помагам луѓето, кога одам и донации да делам, луѓето живеат во катастрофални услови, спијат на бетон или на картони доле, немаат прозори, немаат грејење, немаат, оти носам донации, гледам секакви ситуации. Има луѓе кои се непокретни, болни во кревети, нема кој да му помогне, па му носам храна, лекови, се што може, јас сакам да му помогнам, што можам. Значи секојдневно одим. Има луѓе кои се здравствено неспособни, кои не земаат никаква помош, им купувам дрво, брашно, Браво. по селата. А луѓето тука што живеат во град, што гледаат ова секојдневно, тоа розово им изгледа. Но малку да појат со мене, например, да одат да видат како живеат луѓето и какви Вие нас страдања ќе ни пратите слики видеа, ние И- тука ќе ја објавиме. и патење има. Не секој би издржал од таква слика да види, тоа е многу жално, трогателно е за народот. Но луѓето мислат дека се е во како на телевизија, нели во серии што кажува. Така да, Реалноста не е таква. Сценариот е напишан од човек, но реалноста е сепак поинаква. И на вистина Македонија треба да биде горда и целиот свет што има ваков човек што еве Бог ви ја дал таа доверба и таа дар за да помагате на луѓето. Не знам, на вистина ми е чест и сум горд на самиот себе после толку време што имав можност да разговарам со Божи човек. Фала ви. Па и мене ми е чест и големо задоволство што ваков човек сте станали, добар човек, што сте направиле ваква модерна емисија, што треба и Што другите. наскоро ќе сгасте затоа што не може да опстои. Многу е тешко во Македонија, ама остам се во раците на Господ. Треба да се трудиме секогаш. Многу сум се трудел. Животот е како едно тркало. Животот е како времето, сонце, дожд, ветер и така натака. Не треба да се предаваме. Упорноста секогаш се исплати во животот. Треба да бидеме упорни, да работиме. Дојде кај мене еден бизнисмен и продава кифли, има пекара и јас му велам, вели, бе, не оди работата, не оди вака, бев и во верски објекти, води светени прска. А велам, еве ти јас 50 евра му дадов. Што да правам, вели, со овие 50? Викам, да објавиш во телевизија на рекламичка, локална телевизија, но помало градче. Хај, вика, ќе те послушам. Отиде човекот, стави една реклама во телевизија и потоа ми се јава, вика, бе, многу народ дојде, вика, оди работа. Некогаш малите нешта може да ги променат работите, па и кај вас во, нели, во вашата телевизија, ако се најде спонзори, реклами, мислам дека ќе продолжите. Ѓаволите кои што навлекле во луѓето, односно луѓето кои што ја продаде душата на ѓаволот, можеби сакаат да се рекламираат кај некои кои што прават глупости или па некои кои што се нечести луѓе. Но пак ќе кажам, се оставам во раците на Господ, има план за се. Вака, у животот, реалноста е секојаш зборам, луѓето се палат на лоши работи. Еве, например, кога ќе слушнеме на вести, загинале толку луѓе во земјотрес или во пожар изгореле толку, таа тема ќе ја зборуваат многу време, луѓето се палат. Сензационално. А ако, например, кажеме некој се родило дете, никој нема да збори. Затоа менаџерите во Америка, на сите пејачи, глумци, оти кај мене доаѓаат од цел се познати пејачи глумци, само јас не сакам, нели, во јавност да ги експонирам. Тие кажуваат, например, че кариерата ја правиле на глупости. На жолта штампа, на трачеви и така направиле многу, например, во соседството, така направиле кариера. Нели, народот го бара тоа. Дојдат ке вас популарни луѓе? Да, од целиот свет доаѓаат. од Глумци, пејачи, од сите, нели. Чекаат ред, Иван, ама искрено. Чекаат ред или преку врски ги Види, примат? вака, ја не пуштам никој преку ред, а сите се јават, дали може никој да не го види, дали може и после, кога ќе заврши со гужвата, да влезам, оти знаеш, јас сум пејач, јас сум ово. Ја велам, сепак сите сме луѓе, без разлика на професија, што ја вршиш, каква функција имаш во животот, доаѓаат сите, без разлика, па и председател се разболи, умре, пример. Сте пример во целиот свет. Иако има тој да јаде, да пие, и оние милиардери се Човекот парите ги направи, тоа е хартија пред Бога.
Многу милиардери умре, зошто не се примат и да јадат и болница да купат и се да направат во животот. Ама не може хартија да ги спаси животот, да им го спаси. Само добрина и добра мисла може да не спаси и да не исцелува. Исцелува Иван Исцелител, дел од Icon Show. Самиот крај нешто што заборев да ве прашам и ја завршувам емисијата со оглед на времето, за да бидеме мотивацијски нели настроени кон сите дечиња кои што за жал такви имаат судбина да рано да ја изгубат својата мајка, како вие што сте изгубиле на многу мали години. Колку години сте имале? Ја малецок бев и мајка ни умре. И кога ќе изгубиш родител, мајка Како издржавте таа болка, еве да ги мотивираме луѓето? Па тешко е тоа, многу е тешко за човекот и детето сигурноста има во мајката. Нели тоа е блиско со сцената мајка. И потоа животот е лош без родител. Зошто е лош? Например, секој дете нели роден има, а ти немаш со кого. Нели мајка му ќе му купи или во училиште ќе го прати или ќе го пречека или ќе го ти чувствуваш празнина во Така. душата. А например Божич, Нова година, нема или доброто или лошото што ќе ти се случи, немаш со кого да го споделиш и тоа е многу тежок живот. За жал и тоа се случува. Може би дека сте честна и добра душа и добар човек, затоа ви се јавил нели духот за да ви помогне, пратен од Господ, и за да бидете исцелител и да помагате на целиот свет. Па и во Библија пише и Бог вели ги заштитува немотните и сирачињата. Така, браво. Така пишува, Бог нели е во заштита на таквите луѓе. Фала му на Бог што и ми дава сила и здравје, што сакам и во иднина да нели помогнам. Колку можам толку, ја не сум всеможен, не сум Господ, не сум богат, Бог е богат, јас сум сиромав човек, но се трудам се што нели ми го поклонат луѓето, сакам да им го поклонам на луѓето. Колку можам толку. Колку можете толку и навистина сум среќен што постои ваков човек како вас што помага во оваа држава на Балканот и во целиот свет и многу луѓе за тоа ви се благодарни. Ви се поклонуваме, навистина ми е чест што бевте уште што нашата ме гостин. поканивте да сте на живи и вас. здрави, Бог здравје да ви да сте успешни во животот. Фала ви. Вие Се сте надевам, млад ако човек. некогаш Јас мислам дека многу ќе успеете. Ако некогаш Светиот Дух ви се јави или некој ангел ако ви се јави да некогаш зборам за мене да ви каже некое пророчанство, ќе ми се јавите и ќе ми кажете. Секогаш. Така. Секое време тука Фала ви стојам многу, фала ви да многу, споменам. само да ги поздравиме All Electric, најдобрата мотоопрема во Европа, најдобри електрични мототинети, мотори, велосипеди, најслушано Метрополис радио и најчитан портал Музика 24, како и оваа емисија со најдобар човек кој што јас го познавам лично, Иван Исцелител. Фала ви штеднаш. Благодарам до гледачите и благодарам до водителот што не покани во оваа емисија. Чест и големо задоволство е во ваква прекрасна емисија да се учествува. Фала.